На Генералното вонредно собрание на ОФС Кочани, кое се одржа во неделата, присуствуваа 19 од вкупно 34 делегати, тројца претставници на ФФМ, како и заинтересирани граѓани и спортски работници. Откако беше утврдено дека собранието ги има неопходните услови полноправно да одлучува, се премина на работа според точките на дневниот ред. Во редовна постапка собранието избра претседател, потпретседател и нов управен одбор. За нов претседател на собранието на ОФС Кочани едногласно беше избран Љупчо Георгиевски, за потпретседател Зоран Васевски, а беа изгласани и новите девет члена на управниот одбор. Уште еднаш благодарам на сите делегати кои ми ја дадоа довербата да бидам на чело на оваа општинска фудбалска организација, тоест поточно Општинскиот фудбалски сојуз Кочани. За мене е чест и предизвик да бидам на чело на оваа организација и се надевам дека ќе оправдам довербата на делегатите кои ми ја дадоа и на целата спортска јавност и на спортските работници. Главна цел и мотив ќе биде да ги почитуваме правилата и кодексите на работењето на Фудбалската федерација на Македонија и ќе постапуваме во согласност со нивните правила и прописи на работа. Материјалите од работата на собранието им беа предадени на претставниците од ФФМ кои треба да ги верификуваат мандатите.